правото на здравје и здравствена заштита е глобално човеково право. 7 април е светски ден на здравјето, а по тој повод, никако по традиција, луѓето обрнуваат внимание на него и разните болести кои што ја зафаќаат денешницата. Во организација на Македонското лекарско здружение, овој ден секоја година се одбележува. Мото на минато годишното одбележување беше да го победиме диабетот. А што е следно, има можност да поразговарам со доктор Златко Стојменов. Добро утро. Добро утро. Како сте? Добро, работно. Обично сите овие прослави околу 7 април ги поминувам работно, некогаш имав и некои седници на кои учествував, така да верувам дека ќе има и такви во Македонија организирани по овие денови, така да тие се свечени за здравствените работници. Едноставно тоа е најголемата прослава која имаат здравствените работници во текот на годината во врска со здравството како нивни празник. Така, 7 април е светски ден на здравјето. Кое е мотото? Кое е темата? Па, веќе се запознаени гледачите дека депресијата како проблем на глобално на човештвото е оваа година. Во центарот на светскиот ден за здравството, посебно што овој глобален проблем е исто така изразен кај нас. Значи, тоа е еден проблем кој се повеќе го зафаќа човештвото, иако може би ние треба да живееме во некоја благосостојба, тоа е делот кој, на кој паѓаме очигледно како луѓе, како човештво, светски еден глобален проблем кој покри тоа што го нарушува начинот на живење на човекот, едноставно го уништува задоволството од животот, било што да се случува кај човекот, влие и на појава на други додатни болести и влошување на други состојби кои се докажани со тоа што депресијата влие на и на други болести кои се фатални за човекот. Така да тоа е глобален проблем, веројатно психијатрите во Македонија соодветно ќе ни го презентираат, ќе ни го стават во преден план цела оваа година и се надевам дека ќе успеат да допрат до и до вашите гледачи и до другите пациенти во Македонија за да соодветно се третира оваа состојба и да се помогне на луѓето кои веќе страдаат од тоа. Така. Дали оваа година ќе се организираат бесплатни превентивни прегледи? Па и според моји информации нема некои бесплатни превентивни прегледи во Штип, меѓутоа сметам дека Центар за јавно здравје на Републичкиот центар за јавно здравје, бидејќи веќе традиционално организира, сметам дека ќе организира во Скопје, ќе ги има. Може би треба да има и повеќе во сите поголеми градови во Македонија, меѓутоа претпоставувам дека финансиските можности на Министерството и на Центрите за јавно здравје се тие и сега за сега е така. Еве, апелираме да има и во сите градови превентивни прегледи за 7 април секоја година. Така. А Светската здравствена организација секоја година, како што споменавме, испира по еден глобален здравствен проблем, а на кој ќе му посвети голем број внимание во текот на целата година. Која е таа карактеристика и што вие како која е целта која што вие ја нудите на граѓаните? Па сега, знаете, проблемите во здравството се големи. Така да со гледување на глобалните проблеми кои го мачат целиот свет, секако е во прв план на Светската здравствена организација, таа е водилка која ги води овие, ги поставува овие проблеми во прв план, така да избирајќи депресијата како проблем на едната година, мислам дека има доста предизвики за нашата држава, бидејќи е голем проблем и дека ќе се постават по тие принципи на Светската здравствена организација соодветни превентивни и куративни методи за да се соодветно реагира на овој глобален човечки денешен проблем. Кои се глобалните здравствени проблеми? Глобалните здравствени проблеми се во главном неколку. Значи, пред се сметам дека она што ние тешко го биеме, тоа е ако во минатиот век, во 20-тиот век, глобалните светски проблеми беа епидемиите и заразните болести и инфекциите. Со почетокот на 21-тиот век, слично, човекот ја губи битката или несоодветно ја
ги извојува победите со метаболните заболувања и хроничните болести кои се во прв план на засмртноста на луѓето. Значи, ако порано се умирало од туберкулоза, од инфекции, од маларии и слично, сега во прв ред излегува други болести, пред се кардиоваскуларните заболувања кои се број еден во светот по смртност. Тука причина за ним на толкова голем број сега која е шеќерната болест, тука е високиот крвен притисок, проблемите со гојазноста на светското население, додека една група се во развиениот свет глобален проблем е дебелината, во неразвиените е подхранетоста, недоволната исхрана, значи една лоша дистрибуција на храната во светот, кој може би не е здравствен проблем, меѓутоа се одразува на здравството. Така да овие хронични болести се во прв ред, и ако на тоа да се додадат марлините заболувања со кои човекот се уште нема доволно развиени начини за да ги сузбие, тогаш тоа се главните медицински проблеми. На трето место доаѓаат несреќите, тука нешто што може би и не може да се контролира и ќе го има во секое време, несреќи се случувале секогаш во човештвото. Така да овие болести кои ги напред набројавме се она кои се со кое се бави медицината. Може би еве има некој напредок и во кардиоваскуларните заболувања, во борбата со нив, меѓутоа и се развиваат стратегии ден денес за намалување на морбитетот, смртност од овие. Секако превентивните програми кои се вклучени во контрола на шеќерите, на притисокот, на исхраната, на начинот на исхрана, секако даваат некој напредок, меѓутоа се чини дека сепак тоа недоволно. Исто така со малигните заболувања има доста превентивни веќе методи кои пристигнале еве и во нашата земја, како што се гинеколошките, уролошките, за дебелото цево и слично, кои за разлика од пред 10-15 години се веќе многу поразвиени, меѓутоа сепак се тоа смртност од овие болести се големи бројки и се тешки ситуации, така да се се уште големи предизвици за човештвото. А кај нас кои се најчестите здравствени проблеми? Па сметам дека ние можеби заостануваме во бројките во однос на здравствените проблеми. Сличи се овие кои ги набројав. Ако број еден во светот се кардиоваскуларните заболувања, ако во развиените земји некаде смртноста е, да речеме, 51-52, во Македонија 56-57, тука се проблемите, значи се поизразени, кои и така треба да ги решаваме. Значи сите тие проблеми кои се на глобално ниво се и наши. Еве и оноа што зборуваме, мотото кое го прогласува Светската здравствена организација во однос на депресијата, едноставно се рефлектира и на нас, и ние ќе по нивните методи и по она што го прават развиените земји со развиено здравство, секако ќе влијаеме и на овој глобален проблем. Да се надоврзаме на мотото за депресијата, како ние можеме да ја помогнеме на депресивните луѓе? Па секако тоа е психијатриски проблем, може би јас не можам најмногу добро да ви одговорам, тоа треба сепак да го разговарате со психијатрите, меѓутоа, она што знам дека е пропаганда во медицината, позитивна пропаганда во однос на вистината, е тоа дека во Македонија е главен проблем е злоупотребата на лековите за смирување, така наречените анксиолитици во однос на антидепресивите, за кои има еден табу страв кај пациентите, а додека во праксата се покажува дека тие антидепресиви се многу помалку опасни од колку анксиолитиците. Меѓутоа, за тоа ќе треба да побарате одговор кај психијатрите. Така. А загадувањето во Македонија и воопшто во светот се повеќе и повеќе се зголемува, а ние сме и сепак и сведоци на тоа. Како резултат на ова се повеќе се зголемува и бројот на заболени лица, како да се заштитат граѓаните? Па ова е моје мислење што ќе го кажам. Јас во една бидејќи живеев една транзиција, јас сум генерација која ја преживуваше транзицијата кога се згаснаа многу предпријатија и фабрики. Сметав ако нешто добро има во тоа, иако е носеше несреќа, сиромаштија, тага во кај многу луѓе, ако нешто добро тоа е дека ќе немаме загадување барем од тие големи индустријски објекти и дека загадувањето барем ќе биде добро во Македонија. Меѓутоа се случи нешто што е фрапантно. Скоро сите градови во Македонија се енормно загадени и мое мислење е дека ние направивме стратешка грешка со увозот на отпадот на возила од запад кои
емитираат многу лоши гасови, тоа е моје мислење, мислам дека и стручњаците се блиску до тоа, и таа грешка тешко ќе се исправи во иднината, тоа е нешто што може само на ниво на влада, на ниво на политика да се исправи, така да мислам тоа е голем проблем за Македонија. Загадувањето не смее да биде присутно во една развиена земја и земја која сака да се развива, посебно што тоа влијае пред се на дишните органи, болести се јавуваат апсолутно, е голем ризик фактор за болестите, меѓутоа и за другите болести, така да проблемот е изразен. Меѓутоа, за разлика еве од источниот регион, посебно изразен во Скопската котлина, заради нејните специфики и густината на населението, меѓутоа исто е Куманово, Тетово, така да тоа се големи веќе проблеми за Република Македонија. Така, веќе знаеме дека здравето е најважно пред се. Што вие им препорачувате на нашите гледачи? Па на нашите гледачи би препорачал да ги следат трендовите на здравствениот систем кој пополека се развива и може да им донесе вистински начин на справување со здравствените проблеми, односно превентивата и навременото преседнување на болестите е нешто што е главно во како проблем кој се уште сметам дека може да се развива како здравствена култура. Сметам дека здравствената култура се уште не е продрена до таму каде што треба и доволно кај македонските граѓани, иако оно што гледам кај доста млади луѓе е навистина охрабрувачки, бидејќи се свесни за превентивата, за навременото откривање на болестите и ги користат тие прегледи. Тие ќе се развиваат и натаму во Република Македонија, апсолутно тоа е патот по кој врви здравството и треба да го научиме нашето население на време да ги преседнува сите болести кои носат посебно високо ниво на смртност, така малигните позлобувања, така кардиоваскуларните, рековме, и другите. Така, јас ви благодарам за одвоеното време и за овие несебични совети кон нашите гледачи и се надам дека ќе се видиме повторно во уште една прилика и дека со овој разговор го потикнавме размислувањето на нашите гледачи малку повеќе да се грижат за нивното здравје. Да, јас би сакал да ви се заблагодарам на вас на вниманието за празникот на здравствените работници и да ви обрнам внимание дека и во здравството има уште еден голем проблем. Тоа е статусот и состојбата на здравствените работници и здравствениот кадар, кои исто во некоја прилика треба да го обработувате како новинари и како телевизија, бидејќи и тоа е голем проблем на нашиот човек, значи организацијата во нашето здравство, унапредувањето на организацијата, унапредувањето на условите во здравствените установи и посебно статусот на здравствениот работник кој го губиме бегајќи ни во развиените земји. Тоа е голем проблем и ќе има несогледи и последици по развојот на здравствениот систем, нешто за која треба сите да се бориме да се смени. Така, се согласувам со вас и ви благодарам уште еднаш. Почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието со кое што не проследивте и се надевам дека овие совети многу добро ќе ги искористите и не заборавајте, здравјето е најважно пред се.